денес имавме кратка средба со представник, односно со директорот на Францускиот институт во Скопје, со кој што поразговаравме за некои идни соработки кои што може да ги имаме со нив, поврзани со наши студенти. Сега моментално имаме француски јазик се веќе изучува на Универзитет Гоце Делчев, но кои би можеле да бидат наредни чекори во некоја подобра соработка во наредните години, освен значи и како предмет да имаме испраќање на повеќе студенти во Франција. Конкретно зборевме за неколку чекори во текот на наредна година кои што би било со промовирање повеќе на францускиот јазик на нашиот универзитет, со некои заеднички активности. И се до тоа ќе се спроведе во тек на 2020-та, со тоа што во 2021 година веќе со новите акредитации на студиските програми ќе имаме веќе изборен предмет кој што ќе го слушаат сите наши студенти. Не е толку голема бројката на студенти кои што ги изучуваат, тоа е изборен предмет, но со наредните реакредитации ќе биде изборен предмет за сите факултети, така да ќе се зголеми бројката на студенти. Многу сум среќен што сум денес тука. Во текот на ова мој двогодишен престој тука, ова е веќе трет пат како го посетувам градот Штип и се уште сум под неговиот шарм, особено сум воодушевен од географскиот релјеф. Исто така имавме денес работна средба со проректорот Џидров, со проректорот една пријателска средба, што секако е одличен почеток, но исто така средбата беше и многу продуктивна, затоа што утврдивме план според кој ќе го промовираме францускиот јазик и неговото изучување веќе од наредниот семестар. Чи она за што зборувавме беше фактот дека оние студенти кои ќе го изберат францускиот јазик наредниот семестар ќе добијат поддршка од наша страна со културни активности, значи дали е тоа пристап до книги, понатаму до францускиот филм, но исто така да не ја заборавиме и гастрономијата, односно ќе имаат можност да го вкусат и француското вино. Од наредниот семестар ризикувате многу често да не гледате во Штип. Надвор од мојата функција како директор на францускиот институт имаме една огромна желба, а тоа е да пишувам. Дека бев на престој во Белгија, на работен престој во Белгија, напишав една пријателска биографија за еден познат белгиски поет Жан-Клод Пирот. Ова моја дело беше преведено на македонски јазик во издание на Магор. Уште еднаш да нагласам, станува збор за пријателска биографија за еден поет кој што имаше навистина уникатен живот. Она што е интересно за него е дека беше адвокат кој што подоцна млад и брилијантен, кој што потесна беше обвинет дека им помогнал на некои од своите клиенти да избегаат од затвор, тоа што тој постојано го негираше потоа. Обвинителот кој што не го сакаше многу, успеа да издействува да го исфрлат од адвокатската комора и да биде осуден на 2 години затвор, и што направи тој, избега во Франција. Писател кој што многу добро котираше во Франција и во франкофонскиот свет, значи вистинскиот бегалец, тоа е тој. Кампус Франс е Француска државна агенција за високо образование и денеска во Штип, меѓу другото, сакав место така да објасниме, да представиме кои се можностите за нашите студенти да продолжат со студии во Франција. Дали има доволно можности, до сега имало ли интерес и кои се условите, кои се може да конкурира? Да, значи француските универзитети се отворени за сите студенти, Франција е земја која што прима многу странски студенти затоа што нуди одлични услови за студии, одлични и квалитетни програми по навистина пристапни цени за школарини и останати услови. Значи од кај нас секоја година имаме доста студенти кои што го продолжуваат своето образование било од прва година на факултет или пак студираат тука и после одат на специализации, на постдипломски студии, на мастер. Француската амбасада преку Францускиот институт секоја година објавува конкурс за стипендии, кој што обично се објавува некаде на почетокот на март, така да за оние кои што се заинтересирани за постдипломски студии може да конкурираат и да заминат и со стипендија. Значи може да заминат од прва година на студии, целото образование да го направат таму. Меѓутоа, можат да одат и на Еразмус размени програми. Тука би потенцирала дека сме наистина задоволни затоа што Универзитетот од Штип има одлична соработка со многу универзитети во Франција и би ги охрабрила студентите да аплицираат за овие програми затоа што мислам и дури и непознавањето на францускиот јазик не е пречка затоа што се нудат програми на англиски јазик, предмети на англиски јазик, Франција се повеќе се отвара, така да се нудат се повеќе програми на англиски јазик за оние кои што недоволно го познаваат францускиот, така да веќе има некои размени, доаѓаат француските студенти овде
во Штип би било убаво да имаме и наши студенти кои што би заминале таму. Би истакнала само дека имаме одлична соработка со Универзитетот во Каен во Нормандија, каде што имаме една група наши студенти кои што студираат таму и кои што имаат навистина убави услови за престој, за студирање и посебно се пречекување од нашите соработници од Универзитетот во Каен. Значи, сите информации може да ги најдат кај нас во Францускиот институт во Скопје. Се што имаме информации ги објавуваме на нашата веб страна на Францускиот институт, на Facebook, на Facebookот на институтот и слободно може да се јават да не контактираат, да ме контактираат мене доколку сакаат. Информации, значи се обидуваме од првобитната идеја сакам да одам да студирам во Франција, па до аплицирање, до заминување, па дури и таму кога се остануваме во контакт и се обидуваме да им одговориме на сите прашања и да им помогнеме да се... Благодарам.